Нема да зборувам, нема последно зборување за партински. Значи, проблемот не го реши. Ако сакате, дечки, да се договора по Јане Сандански, имате опасност 10 пати да ве изгазат во текот на пазар и во работен ден, очите зад по него. Нема улица по која можете да си седите до дома, до кај вас и до кај мене, бидејќи живееме нормално. Втора работа. Втора работа. Ве молам, ве молам. Втора. Ве молам. Втора работа. Концесионерот нема обврска да вложува во паркинзи. Ве молам, колеги од опозицијата, слушајте се советникот. Значи, концесионерот има право само да бери пари и да бележи боја. Треба. Целото одржување на паркинзите ние му го оставивме на општина Битола. Паркингот кај, има, прочитајте го договорот. Паркингот кај спортската сала е под надлежност наша. Сите паркинзи се под наша надлежност и ние ги уредуваме. Концесионерот нема право, нема обврска да го чисти снегот кој ќе падне од паркинзите, ние му го чистиме. Тој има обврска и имаше и постави три будки и четири рампи. И крај, неговата обврска заврши. После 3 години од концесионерството, тие будките и рампите остануваат наша сопственост. Така пише во договорот. А тој дека требало да уредува, не требало. Ние му го дадовме така како што е. Што за ние го обележивме паркингот?